Комуналното предпријатие Водовод започна постапка за набавка на нова комбинирана градежна машина на ровокопач, за што од собствените средства планира да потроши над 3 милиони и 700.000 денари. Проширувањето на возниот парк се најавуваше уште пред почетокот на оваа година, а тоа треба да обезбеди подобрување на условите за работа и поквалитетни услуги во одржувањето на инфраструктурата во општината. Во моментот тече јавниот повик за избор на понудувач на градежната машина, а рокот за пријавување на заинтересираните фирми е до 21 февруари. Според техничката спецификација во тендерската постапка, се бара современа машина со зафатнина на моторот од над 4000 сантиметри кубни и со можност на утовар на товар од 3 тони и максимална длабочина на копање од 6 метри. Со набавката на комбинираната градежна машина, треба да се намалат и трошоците во одржувањето на постојната механизација, а во исто време побрзо, поредовно и поажурно да се завршуваат обврските. Последен пат ваква машина вредна 77.000 евра беше набавена пред 4 години. Отплаќањето се спроведуваше во период од 3 години, а таа беше дел од обврските на општина Кочани во рамки на проектот за изградба на прочистителната станица за отпадни води кај Мојанци. Доколку новата тендерска постапка помине успешно и без забелешки од добавувачите, тогаш се планира новата машина во комуналното предпријатие Водовод да пристигне најдоцна до април годинава.